Бидејќи се бараше, почитувана пратеничка, се бараше толкување на амандманот 5, веројатно не можеме ние да го даеме, но еве јас ќе се обидам вака. Како ме читате мене? Како Фатмир? Како Фатмир? Како Фатмир или Сречко? Веројатно, кога би го знаеле албанскиот јазик, би знаеле дека Фатмир е исто како Сречко. И дали кога би добиле документ на македонски со превод на англиски, исто така би ви пречело како кога ќе добиете документ на македонски со албанскиот. И веројатно за сите граѓани ова е вистинското тоа што можете да го видите. После вчерашниот ден, во кој што сфативме дека различностите се проблем во нашето општество, денеска уште една различност е проблематична во нашето општество. А тоа е можноста да го уживате правото да го зборувате својот мајчин јазик исто, истоветно, на ист начин, како што го говорам вашиот мајчин јазик, на некому пречи. И кога сме се довеле во ситуација да кажеме дека на пратениците им пречело затоа што визуелно било проблематично да се следат два јазика, а кажете како ќе биде во денот кога ќе станеме членка на Европска Унија. Дали тогаш ќе пречи тоа што денеска се бориме да нашиот официјален јазик во Европска Унија биде македонскиот? Mund të kthej të flas edhe në Можам да зборувам и на албански. Но, како што се гледа, имате проблем да слушате на јазикот на кој јас можам да зборувам. Ви благодарам.